Откако Комисијата за заразни болести предложи, а владата го усвои предлогот, во сите објекти на детската градинка Павлина Велјанова се зголемува бројот на деца во воспитните групи. Согласно досегашната состојба во градинките, која во текот на целата година е стабилна, и советниците на последната седница на Советот на општина Кочани дадоа поддршка за зголемување на бројот на деца во воспитните групи. Веќе и официјално се зголемува бројката на дечиња за прием во групите, така што бројката на дечиња на воспитна група до 2 години е до 15 деца, а бројката на дечиња во воспитни групи од 2 до 6 години е до 20 дечиња. Сето тоа е во сите објекти во нашата градинка, така што исто така продолжуваме со спазување на протоколите што ни се дадени од владата. Детската градинка Павлина Велјанова работи по сите протоколи за заштита од COVID-19, а планираните активности се реализираат во целост.